Во Штип ќе се рециклира и стакло. ИСАР постави 10 контејнери за примарна селекција на стаклен отпад. Тие се со капацитет од 1,5 метри кубни и се исклучиво наменети за стакло. Ќе бидат поставени, значи, во централното градско подрачје и во периферниот дел, тоест во населбите во Осми ноември, во Сењак, во Баби, во Пребег, на сите места каде што ќе бидат искористени за таа цел. Собраната амбалажа ќе заврши како суровина во фабриката за преработка и селекција на отпад. Одделот на селекција на отпад на јавното претпријатие ИСАР ја проширува својата дејност со собирање на стакло. Апел до граѓаните да своето стакло, стаклени шишиња, стаклени чаши и било кој друг вид на стакло го фрлаат во овие контејнери. Со ова Штип станува првата општина во регионот каде освен пластика ќе се селектира и стакло. Ние како јавно претпријатие со ова сакаме да ја подигнеме свеста на самите граѓани во општина Штип да го селектираат својот отпад, посебно стакло, посебно пластика, посебно органски отпад, се со цел да имаме поздрава, почиста и здрава средина за живеење. Станува збор за инвестиција вредна 3500 евра, а контејнерите се набавени во соработка со компанијата Пакомак. Општина Штип дневно произведува околу 250 до 280 метри кубни комунален отпад. Од него, околу 80 до 90 метри кубни отпаѓаат на пластика, исто толку на комунален отпад, 70 до 80 метри кубни на хартија и околу 1 метар кубен на стакло.